Pozdrav почитувани гледачи. Вие сте со јануарското издание на Конец, емисија што обработува теми од текстилната сфера. Продукцијата е на телевизија Стара под прокровителство на USAID и текстилниот кластер. Во наредниот безмалку половина час, наш и ваш гостин ќе биде Дејан Лазаров, менаџер на македонската канцеларија на германската TÜV Nord, компанија што од Европската унија е овластена да ги издава необходните сертификати за восстановените стандарди од повеќето сегменти на производствениот процес. Например, како економски, еколошки, технолошки, но и социјалниот аспект. Но да не должам многу. Лазаров за почеток ја дава личната карта на TÜV Nord и лепезата од услуги што ги нуди на заинтересираните компании. Почнуваме. Така, TÜV Nord е германско сертификатско тело. И како услуги што ни нуди се сертификација на ISO стандарди, почнувајќи од системите за квалитет ISO 9001, системите за животна средина ISO 14001, системите за безбедност и здравје при работа ISO 45001, како и останатите што се стандарди што се барат на пазарот, системите за безбедност на храна, значи ISO 22000 и HACCP, и исто така тука може да ги сместиме и безбедносна информација ISO 27001, како и стандардите што се за социјална одговорност, БСЦ, СМЕТА, СЕДЕКС и така натаму. Кои видови контроли, аудити и сертификати се спроведуваат преку TÜV Nord? Така. TÜV Nord, значи, како глобална компанија со сеќе во Германија, ние имаме голем број на меѓународни акредитации, каде што едната од акредитациите е DAX, тоа е германска акредитација, и ние работиме според таа акредитација. Нашите аудитори тука во Македонија ги спроведуваат, значи, прават аудит на системите за управување, тоа што кажа предходно, со квалитет, со животна средина, со безбедност и здраве при работа, социјалните стандарди и така натаму. Така да сертификатите што ги добиваат компаниите се валидни, значи, на цел свет, бидејќи се работи за ISO стандарди, и многу им помага на компаниите за нели понатамошно работење во делот, ако работат и извоз набор од Македонија, како и за самото работење на самата компанија. Што представува социјалната одговорност и колку е важно за компаниите? Така, еден сегмент од овие сертификации, аудити што ги правиме, се сертификацијата на социјалните стандарди. Тоа се оние БСЦ и СМЕТА стандардите. Тие не се многу битни за нашите компании, бидејќи нели ја истакнуваат кои се условите на работење во самата компанија, каков е односот на вработените во самата компанија, колку се тие заштитени, дали има употреба на детски труд, должина на работно време, одредени дисциплински мерки за прекршување, како и одредени видови на дискриминација во самата компанија. Добро. Кои социјални аудити ги покрива TÜV Nord? Така, како што казав предходно, TÜV Nord во Македонија ги покрива социјалните стандарди, како што се BCCI, значи Business Social Compliance Initiative, и СМЕТА СЕДЕКС Member Ethical Trade Audit. Овие два стандарди се, значи, едниот, првиот БСЦ е на ниво на Европска Унија, каде што е самото седиште на новој систем не ни е во Брисел, додека вториот СЕДЕКС СМЕТА стандард ни е британски стандард, и тоа е, мислам, седиштето е нормално во Лондон, и тие се два стандарди што навеќе и се барат на нашиот пазар, и ние тие ги нудиме. Каква е потребата на македонските текстилни компании од потврда на социјална усогласеност преку социјален аудит? Така. Значи, македонските текстилни компании се повеќето извозно ориентирани, кај што 95% од производството оди за пазарите во ЕУ. Земјите од ЕУ по своето законодавство имаат точно прецизирани правила по кои треба да се почитуваат во целиот ланец на добавување. Според тие правила, сите добавувачи, изведувачи, подизведувачи и соработници на соодветниот бренд треба да ги почитуваат овие социјални стандарди и воедно, преку социјалниот аудит, да покажат и социјалната усогласеност.
Да. Што значи тоа за компаниите? Каква е таа придобивка која ќе ги имаат овие сертификат? Така. Повака, исполнувањето на барањата на клиентот во однос на социјалните барања, усвојувањето на регулативата на Македонија и Европската унија во однос на социјалната обществена одговорност, после имаме подобро управување и подобро согласност во рамките на самите компании во однос на барањата на социјалните стандарди, т.е. помеѓу вработените и менеджментот, подигнување на свеста на вработените за социјалните стандарди и барања, подигнување на имиџот на компанијата, конкурентност зголемување, како и добивање на меѓународно признание за комплетно за самата сертификација и добивање на нови клиенти и пазари, а со тоа и зголемување на приходите на компанијата. Да, ова токму последното, дали значи тоа дека одредена македонска текстилна компанија фактички со ова има карт бланш и некој приоритет при полесното комуницирање со идните ино партнери? Така. Како што кажав и претходно, со добивање на овие сертификати, т.е. извештај за комплајанс, т.е. исполнувањето на сите барања за социјалните стандарди, самата компанија веќе се наоѓа на еден регистар, каде што останатите, да речеме, странски потенцијални купувачи или, да речеме, соработници, ќе видат дека веќе компаниите ги имаат поминато овие аудити и веќе тие се рангирани на едно ниво, каде што со сигурност може да соработуваат со нив и ќе бидат сигурни дека социјалните стандарди тие ги исполнуваат и со тоа се зголемува нели квалитетот на самото работење на компанијата со тоа што има и поголеми можности за поголема соработка, т.е. поголем профит. Затоа, каква е соработката на Туфнорд со македонскиот текстилен кластер како организација која им помага на компаниите за имплементирање на социјалните стандарди, нашиот и ваш гостин во конец објаснува. Така, Туфнорд и текстилниот кластер, значи почна со соработка во 2018 година. Изработивме серија на теоретски и практични обуки, при што текстилниот кластер се здоби со сертификатиот Туфнорд и се стекна со знаење за имплементација на социјалните стандарди. А тоа ќе возможи понатаму да работат со компаниите од текстилниот сектор на нивна подготовка за социјалниот аудит и да ги подполнат самите компании во неливодењето на самиот систем и добивањето на сертификатите. Да, дали оваа услуга на текстилниот кластер има придонес кон подобра социјална согласеност кај компаниите? Апсолутно да, има придонес кон работата на социјалната согласност на компаниите. Пред се во поглед на подигнување на средства на менеджерите на компаниите, но и на самите вработени, во однос на нивните потреби за социјалната права, сигурност, безбедност, а со тоа и изголемувањето на нивната продуктивност. Е сега, уште две-три прашања кои што неминовно се наметнуваат онака блиц. Колку тоа македонските текстилни компании се во наводници дисциплинирани во одржувањето, односно почитувањето на овие веќе добиени сертификати? Што вели вашиот аудит? Така, видите, при самиот аудит, нели аудиторот кога ја прегледува компанијата, која прави ревизија на самиот систем, ја гледа моменталната состојба каква е во компанијата. Е, сега, во самиот момент на компанијата може да бидат исполнети сите услови и да добија нели позитивна оценка, со тоа што компанијата се обврзува да во рокот една или две години, во зависност од тоа колку бил исполнетот на сертификацијата, т.е. колку била повисока оценката при аудитот, во секој момент, значи на барање на клиент или на потрошувач, може да се направи вонреден аудит во компанијата за да се види каква е состојбата и подобивањето на самиот сертификат, т.е. извештај за социјалната одговорност. Така да компаниите што веќе се влезени во овој систем, неминовно е цело време да го одржуваат овој систем на високо ниво, заради тоа што ако еднаш го изгубат системот, тоаш веќе, што ви кажа претходно, нема да бидат веќе во тој регистр на компанија што се социјално го имат поминат овој социјален стандард, тоа ќе ги изгубат и потенцијалните клиенти и може и клиентите што веќе работат со нив. Така да компанијата што веќе ги преминуваат овие стандарди и ги применуваат и за понатаму, бидејќи за тоа им зависи самиот бизнес. Неминовно е прашањето колку тоа ковидот е кочница во целата оваа реализација.
Па нормално, колелата кошница, како и во секој друг сектор, нели, во работењето на компаниите, но сепак компаниите, значи, што сака да бидат социјално одговорни, што ги предвидуваат овие правила, си изработуваат посебни, нели, правилници, каде што се следат, нели, кои се ние сите мерки за заштита од COVID-19, како и останатите компании што го прават тоа. Нормално, аудиторот кога доја во компанијата гледа дали се следат овие исто мерки за против COVID пандемијата и нормално е да ги применуваат и тие мерки. И на крајот малку статистика доколку е можно, што вели аудитот, дали некои компании колку се што е на било каков или оваков начин ја загубиле довербата, односно колку компании веќе ги имаат овие сертификати. Така. Во Македонија ајде да речам се во некоја почетна фаза на овие системи за социјална одговорност. Се зголемува бројот на компаниите, не е толку рапидно, но се зголемува бројот од година на година. Цирка, ќе ви кажам, не да околу 20 на компанији веќе го имаат овој систем имплементирано и го одржуваат се уште. До сега јас немам искуство нека компанија да го изгуби овој сертификат, т.е. да не работи според правилата на социјална одговорност, така да компаниите се сериозни што веќе го имаат овој систем и нормално се гледат и мината, значи, во наоѓањето и ширењето на својот бизнес, а со тоа и одржувањето на самиот систем. Дали овие сертификати се унифицирани, односно дали имаат можност за прилагодување кон овие еве новонастанати услови од претходната година? Така. Тој во ствари сертификат е вид на извештај што аудиторот го спрема и во тој извештај се стои неговата оценка колку би задоволува компанијата сите барања од стандардот. Една од барањата нормално е нели заштита на самите вработени или поделот на безбедност и здраве при работа, а со тоа и нели примена на оние сите примена сите мерки што е во однос на COVID пандемијата. Така да нормално да во самите извештај се стои колку компанијата ги спроведува тие барања против COVID-19 и тоа се стои во самиот извештај. Ова беше се за ове издание на Конец. Останете во добро здравје, ние се гледаме повторно последната среда од идниот месец. Бидете добро и чувајте се. Поздрав!